Премиерот не знае и не се интересира, но министерот за полиција потврди дека Зоран Ангеловски ќе биде првиот директор на новоформираната оперативно-техничка агенција ОТА. Ова е консензуалното решение на претениците од власта и опозицијата, кои попладнево на Комисијата за избори и именувања треба и официјално да соопштат дека Ангеловски ќе ја води агенцијата, која ќе раководи со опремата за прислушкување и ќе ги следи комуникациите. Да, треба да биде Зоран Ангеловски како директор на ОТА. Доколку се одржи таква седница, јас не гледам причина да не биде именуван директорот на ОТА, со што би се набрал првиот чекор, најзначајниот чекор во реформите на следењето на комуникација. Агенцијата ќе ја води професионалец, уверува премиерот Заев. Тој потврди дека е најдено решение, но не сакаше да каже име. Вели дека тоа не го интересира. За него е најбитно решението да биде професионално и експертско. Ме информира дека е најдено решението. Ниту се интересирам, ниту ми треба да знам кој е. Зошто? Заради тоа што овде е првиот исчекор дека сме научили од минатот. Ако избереме, еве закон донесовме, заедно го гласавме, и ако поставиме на вистински експерт, и фала Богу се договорили власт и опозиција за едно прашање, тоа дава надеж. Така да, веројатно ќе се научам преку медиумите или еве ме испровоцирате да вртам телефони, после да знам како се вика човекот, не знам, воопшто не сум информиран. Доколку помине на денешната комисија, конечната одлука за првиот човек на ОТА со двотретинско мнозинство треба да ја донесат претениците на седница в четврток. Малку информации има околу тоа кој е новиот директор Зоран Ангеловски. Единствено се знае дека работел во управата за безбедност и контраразузнавање. Токму оваа управа беше посочена како главен виновник за масовното нелегално прислушкување. Сега опремата за ова ќе ја превземе ОТА. Агенцијата ќе има собствен буџет, а ќе биде одвоена од МВР. Таа треба да го направи поврзувањето меѓу телефонските оператори и полицијата.